Сведочење на сведок не можам јас да коментирам, бидејќи е тоа негова изјава. Јас нешто друго би од денешниот рочиште би навел, а тоа е дека ова беше класичен пример на отстапување од акузаторниот начин на испитување во постапката или дека постапката ја водат обвинителството и одбраната со директно вмешување на судот во расчистување на работи кои што се за фактичка положба и што сметам дека е надвор од она што се законските овластувања. Зошто? Затоа што судот во дополнението на своите испрашувања, согласно овие законски одредби, може да појаснува одредени состојби за кои е зборувано и останале недоволно разјаснети, а сметам дека голем дел од прашањата не беа во таа насока. Неколку од обвинетите поентираа дека дали би можеле они да влезат во собранието ако некој не им ги отворил претходно вратите. Зошто на таа насока се движеше? Тоа сепак ќе морате со бранителите на тие обвинети или со нив лично, доколку имате било каква можност, а мислам дека беа во притвор, па тешко дека ќе имате можност.